Можам да кажам дека никогаш не е доволно, но со добра реорганизација и постоечкиот кадар на инспекторите, максималното залагање од нивна страна на терен и секојдневните состаноци и колегиуми, нели, со оглед на тоа и редовните и надзори кои што ги правиме и вонредните контроли, ние имаме недостаток на инспектори во Агенцијата за храна и ветеринарство. Изминатава година отидоа во пензија десетина инспектори, оваа година ќе отидат уште 18. Со оглед на тоа станува збор, еве ќе земам град Скопје, во општините ќе се соочуваме и со по еден инспектор. Кои општини? Па еве, да кажам, пример, Гази Баба или Аеродром, по еден-два инспектори се малку со оглед на тоа што имаме супермаркети, кебапчилници, сендвичарници, угостителски објекти, ресторани. Колку инспектори ви недостасуваат за да може да се покрие пазарот? Во моментот од 25 инспектори, мислам дека би биле доволно. Има шанси за вработување? Да, да, да. Во најбрз временски рок. Екипирате? Во најбрз временски рок, мислам дека владата ќе ни дозволи вработување за истите.